Наредната недела беше првичен термин за петтата рунда од новиот шампионат, но бидејќи тој не смее да продолжи дури не заврши претходната, следното коло целосно ќе се помести за 13 септември, неделата по репрезентативните настапи во квалификациите за светското првенство. ФФМ ги закажа на преварите, но тоа не значи и автоматски дека одложените средби ќе се одиграат на градски во Тетово и на Чаир во Скопје. Ако МВР повторно процени дека нема безбедносни услови, Федерацијата може да побара од Ренова и од Слога и во Магнат да обезбедат алтернативни терени. И покрај се, во сето ова има една голема нејаснотија. Како е можно од безбедносни причини, макар и поради зголемени меѓуетнички тензии, одложување да препорачува полицијата, токму она што е задолжена да ги создава безбедносните услови и да се грижи спортските настани да минат во најдобар ред. Па нели овде се играл фудбал и во многу позатегнати околности, кога државава беше и на работ на воен судир. Петочната одлука на ФФМ по сугестија на МВР мина мазно, речи си никој не помисли, например, дека препораката од полицијата може да биде и многу индикативна, да се протолкува и поинаку, дека ситуацијата во Македонија е сепак посериозна отколку што мислиме, или пак оти државата може би има и сознание во врска со меѓуетничките тензии кои во моментов не сака да ги сподели со пошироката јавност. Особено што во дел од медиумите, ФФМ и полицијата си ја префрлаа топката чија е одлуката за одложување. Штурото административно образложение може би послужи да се спречи додатно подгревање на страстите, но сепак не даде вистински одговор.